Неприфатлива е одлуката здравствени работници да бидат вклучени во избирачки комисии и одбори, реагираат од Синдикатот на Клинички центар. Иако Министерството за здравство поради недостиг и истрошеност на здравствен персонал носи колеги од други градови во Скопје да помогнат во справување со корона кризата, Државната изборна комисија донесе одлука дел од здравствените работници да бидат вклучени на денот на гласањето. Ова може да придонесе за колапс на здравствениот систем, предупредува синдикатот. Во интерес на граѓаните на нашата држава, Синдикатот на Клинички центар јавно ги повикува надлежните институции да преку системско, а не поединечно решение, ги повлечат вработените во здравствените установи од избирачките одбори и комисии. Бура од реакции и на социјалните мрежи. Раководителот на интензивна нега доктор Нико Беќаровски со отворено писмо им порача на надлежните дека местото на здравствениот работник во овие моменти е покрај болничкиот кревет, а не пред кутии. Во држава со преку 135.000 работници во јавната администрација, од која најголем дел ги прележа овие 4 месеци, оваа одлука е повеќе од небулоза. Наметнувањето на оваа нова нездравствена обврска ќе претставува колапс на веќе преоптеретениот здравствен систем. Од ДИК велат дека членството во избирачките одбори е законска обврска и не може да се изврши комплетно анблок изземање на здравствените работници. Синдикатот мора да свати дека треба да се испочитуваат законите. Изборниот законик покажува како може да се побара иземање со соодветна документација пропишана од нивните претпоставени, која ќе се испрати до општинските изборни комисии. Синдикатот не отстапува, бараат итно системско решение.